Тезата дека предизборно политичките партии ветуваат вработување во јавен сектор, сега тоа со факти го докажа и невладините организации. Анализата на граѓанскиот сектор покажува дека на новата власт и е потребна една година да помине за потоа да следи енормно вработување под државна капа. Бројот на вработени во државната администрација и јавниот сектор имало најмногу во 2019 година, кога тој изнесувал речиси 133 000 лица, и тоа без вработените во јавните предпријатија. Во истражувањето се опфатени периоди кога двете најголеми партии биле на власт. Едната вработувала повеќе лица на договор на дело, а другата пак имала потреба од консултанти и експерти, сите платени со пари од државната каса. Како што поминува периодот на владење на една одредена влада, на почетокот после една година имаме зголемување, но повторно после една-две години се забележува тренд на намалување на бројот на вработени во постојано вработени во јавниот сектор. Тоа може да има многу фактори кои што би влијале на таквиот тренд, но најчесто е и конкурентност, мобилност на работната сила. Истражувањето покажало дека ваквите пракси може да влијаат на крајниот резултат на изборите. Невладиниот сектор бара да се зголемат контролите при вработување токму пред избори, да се подобри софтверското решение помеѓу институциите и да се обрне повеќе внимание каде предизборно завршуваат парите на граѓаните. Очекуваме да развиеме една дигитална платформа која што ќе ги користи отворените податоци кои ни се достапни и ќе ги вкрстува со цел да се следи можното влијание на изборните ресурси за време на кога се спроведуваат јавните набавки, но исто така и при времените и постојаните вработувања во државниот сектор, но исто така ќе го следиме и финансирањето на политичките партии. Издржувањето е направено со податоци од 2011 до 2023 година. Точните информации за последните двојни избори во земјава невладините ќе ги објават на крајот на оваа година, кога планираат да завршат уште неколку проекти кои имаат за цел да обелоденат можни злоупотреби на државни ресурси.